Работната единица Геотерма, што е во состав на комуналното претпријатие Водовод, ќе добие нова административна зграда кај бунарскиот систем во Долни Подлог. Градбата на објектот се одвива со извесно задоцнување од претходно планираните рокови, за што имало повеќе објективни потешкотии, велат одговорните во претпријатието. Се работи за зграда што ќе има само приземје, лоцирана на земјиште што е во државна сопственост, добиено на концесија од локалната самоуправа, а заедно со останатите објекти е пренесено на користење на комуналното претпријатие. Иако градежните активности се со забавено темпо, од Водовод очекуваат дека наредната година ќе може да се изврши вселување. Објектот е во фаза на карабина, значи го гради фирмата Имако, имавме интензивни активности во пролетниот дел од оваа година, сега се завршните работи во делот на изготвувањето, односно затварањето на кровната конструкција, Имако е должен да ја изработи и фасадата. Имаме активни договори со останати изведувачи во делот на затварање на столаријата и преградувањето на внатрешниот дел и ќе ги искористиме и внатрешните резерви и делот кадровските потенцијали и капацитети што ги имаме во состав на комуналното јавно претпријатие, да го завршиме делот на водоинсталацијата и електроинсталацијата. Новиот простор што ќе се добие во зградата треба да ги задоволи потребите за вработените во работната единица Геотерма, како и за дел од потребната опрема за мониторинг на геотермалниот систем. Се работи за околу 200 метри квадратни простори за инженерскиот кадар, за техничките лица кои се вклучени во работата на системот Геотерма, дел од СКАДА системот и мониторингот ќе го преселиме тука и административниот, односно делот за раководителот и една просторија за состаноци ќе имаме. До почетокот на август минатата година, Геотерма беше сместена во барака на улицата Никола Карев во дворот на истоименото основно училиште. Но поради продажбата на просторот за комерцијални цели, односно за изградба на колективна стамбена зграда, објектот беше срушен, а вработените привремено се сместија во постојните објекти на комуналното претпријатие.